Македонските клубови во женска конкуренција ги дознаа противниците во Европскиот куп на ЕХФ. Откако денес Европската ракометна федерација преку ждребка ги одреди сите парови за второто коло во Европскиот куп на ЕХФ. Македонија има два представници, а тоа се екипите на Чаир и Металург. Екипата на Чаир беше носител во изликувањето на ждребката во седиштето на Европската ракометна федерација во Виена, Австрија, Металург во подредена улога. Ждребката посака Чаир да се соочи со екипата на Кренкенг од Луксембург, додека пак Металург игра против турскиот тим на Гореле. Надпреварите во Европскиот куп ќе започнат во октомври. Првите надпревари се закажени за 5, односно 6 октомври, додека реваншите се закажени за 12, односно 13 октомври. Металург првиот меч го игра на домашен терен, а реваншот е на гостински терен во Турција, додека пак Чаир првиот меч го игра на гостински терен во Луксембург, а реваншот е на домашен терен, односно во Македонија.